Зошто е книгето на земјоделците, инвестирањето во едукацијата и поттикнувањето на иновативноста и одржливоста во земјоделието треба да биде еден од приоритетите во земјава, беше една од темите кои беа дискутирани вчера со струмичките средношколци од Средното земјоделско училиште Димитар Влахов од Струмица. Со нив Сдруженијето Храна за сите, Банка за храна на Македонија, ја одржа првата од серијата презентации за сиромаштија, банкарство со храна, загуби и фрлање храна. Презентирајќи случај на иновативно земјоделство, Банка за храна од Македонија ја отвори дискусијата за тоа како младите и соработката со научно-истражуваните институти и организации за земјоделие и храна можат да допринесат за поголема достапност на земјоделските производи за сите во земјава и особено социјално загрозените и ранливите категории на граѓани. Од Банка за храна потенцираат дека особена грижа треба да се вложи во начинот на кој се одгледува, складира и транспортира овошјето и зеленчукот, кои поради својата деликатност многу лесно се гмечат, кршат и скапуваат и поради тоа почесто завршуваат во кантите за отпадоци, наместо на трапезата на граѓаните. Од почетокот на годинава, Банка за храна го спроведува проектот финансирано од Европската унија преку ИПА програмата за граѓански организации и медиуми, а организацијата се надева да поттикне правни институционални промени кои ќе се олеснат и зајакнуваат банкарството со храна во земјава, ќе поттикнат засилено донирање на вишоци храна и ќе го редуцираат фрлањето на храна. За таа намена, од неодамна стартуваше и проектот «Кампања со социјални медиуми». Банка за храна од 2011 година со подршка од Европската федерација на банки за храна и во соработка со македонските компании работи со мисија да обезбеди оброк за повеќе од 300 ранливи социјално загрозени лица, едновремено потекнувајќи култура на нефрлање храна.